Вкупно 62 интервенции за гаснење пожари имала територијалната противпожарна единица од Виница во текот на 2018 година. Тоа е за една третина помалку во споредба со претходниот едногодишен период. Најголем број од интервенциите, вкупно 39, биле кај пожари на отворен простор, при што е опожарена површина од 32 хектари, што е за пет пати помалку споредено со 2017. Во 16 случаи се интервенирало кај запалени објекти, а останатите излегувања на терен биле за гаснење пожари кај моторни возила. Од територијалната противпожарна единица од Виница рекоа дека лани од пожарите е предизвикана вкупна материјална штета од 235.000 денари, што е намалување за околу половина. Во текот на минатата година спроведени се 40-тина превентивни активности за заштита од пожари, во најголем дел предавања во училиштата и во фирмите, како и заеднички практични вежби во стопанските субјекти. Заради поголема ефикасност и заштита, во текот на оваа година се планира да бидат обновени дел од доброволните противпожарни друштва во месните заедници и во фирмите. Причина за скоро сите пожари бил човечкиот фактор, освен кај осум случаи каде до запалување дошло поради краток спој во електричната инсталација во објектите и кај возилата. Освен со интервенции на територијата на општината, виничките пожарникари во текот на минатата година во пет случаи со опрема и кадар им помагали на своите колеги од Берово.